Стотина жени на возраст од 24 до 55 години за прв пат се решија да извршат основен гинеколошки преглед благодарение на мобилната бесплатна услуга која ја нуди Министерството за здравство во соработка со невладените организации Хера и Хам. Вчера во Ромското мало во Виница се спроведе третата акција бесплатен гинеколошки преглед за жените од овој дел на градот. Прегледот се врши во специјално мобилно возило опремено со комплетна апаратура и лекар специјалист со медицинска сестра. Ова е проект на невладината организација Хера од Скопје во соработка со Министерство за здравство, иначе финансирано од Глобален фонд. Бесплатен гинеколошки преглед со ехо преглед, пап тест, хламидија има потреба и бесплатни се лекарства понатамошни за лекување. Нема граница, секој што има потреба се пријавува. Резултатите се обработуваат во Скопје во лабораторија, приватно, и ни ги издаваат после второто доаѓање. А ние сме партнери заедно со Хера организацијата, невладина организација во Скопје во проектот за гинеколошки прегледи. Така. Тука сме за да им пружиме логистичка поддршка, да ги обезбедиме луѓето кои што сакаат да ги извршат прегледите, исто така и докторите кои што се одделчево. Во првата фаза од оваа здравствена услуга ќе бидат офатени само една третина од женската ромска популација во Виница од горе наведената возраст. Меѓутоа, доколку дозволат временските услови, ќе се продолжи во декември. Мобилната гинеколошка амбуланта на Министерството за здравство е наменета исклучиво за теренските прегледи, а со истата е планирано да се посетат сите рурални населени места во регионот.